Европското првенство во фудбал овој месец ги исполни велешани. Тие ги наполнија кафетериите и секоја вечер ги следат на преварите кои што се на програмата на МТВ. Задоволни од прикажаното, секако и задоволни од тоа што имаат можност како да го пополнат слободното време. Најавувањето минува на екипите кои што ги сакаат или победуваат или се поразени, а за тоа што како очекуваат во анкетата која што ја подготвивме во продолжение. А дали го следите Европското првенство во фудбал? За кого навијате? Лично не следам фудбал, значи првенството не го следам активно, меѓутоа кога сум во добро друштво се разбира дека секогаш со добра екипа, во добра атмосфера ќе навиваме за тој што е подобар. А што правите кога има фудбал, а сопругот го гледа фудбал? Навиваме за екипата за која навива сопругот, се разбира. Да, го следам, за да ми биде поинтересно секоја вечер и секој надпер, по еден фаворит се одберам од приложените и се навивам за него во вечерниот случај, тоа е Турција. А дали сте задоволен како фудбал е прикажен? Па, задоволството е како беше за вкусовите, не се разговара, исто е слично со задоволствата, секојаш може подобро, живееме во реалност во која што и тоа како може подобро, така и Европското првенство. Дали ви недостасува што Македонија нема? Ми недостасува, но таа ситуација ти мораме да се помириме со тоа што Македонија не е таму. Јас од секогаш сум бил фан на италијанската репрезентација. Уште од 80-та година се сеќавам кога Роси беше најдобар стрелец во Шпанија. Од тогаш сум фан на Италија, а иначе од германците никогаш не се откажувам. А што ќе направиш ако играше Македонија? Да бидеме реални. Можеше да изненади, не сакајки, ништо друго. Не сакајки само. Па бидејќи екранов е позади грб, очигледно не. Не го следам. Не навивам. Така да оставаме на машката популација да се уживаат слободно, ние да не им досаѓаме. Фаворит ми е Германија, а задоволен не сум целост. Од Германија. А од сеското, од Европското пресо сум задоволен. А балканските репрезентации некако ги истребија. Си стремија сами. Навиваме за најдобрите, сигурно, за Англија, за Португал, Шпанија и така натаму. Дали сте задоволен од тоа што е прикажано овој фудбал? Одлично. Добра забава за граѓаните.